Денес на оваа пресконференција сакаме да ве потсетиме на лажните ветувања на Зоран Заев. ВМРО-ДПМНЕ секогаш ја зборува вистината, не зборуваме на памет, зборуваме со факти и проверено. Веќе 9 години од овој човек слушаме како ветува се и сешто, но ретко што исполнува. А со неговото заминување во Скопје, Струмица ја остави на цидало. Заев, обидувајќи се да биде сериозен политичар и да ги имитира чекорите на ВМРО-ДПМНЕ, создава нереални изборни програми со голем број ветени, но неостварени проекти. Денес не сме овде да критикуваме. Денес нашата цел не е да го критикуваме Зоран Заев. Денес на оваа пресконференција сакаме да поставиме прашање кон граѓаните на општина Струмица. Дали во Струмица постојат булеварите Климент Охридски, Жито Струмица терминал и булевар Свети Илиски порој? Да ги потсетиме граѓаните на општина Струмица дека Зоран Заев уште во изборната програма во 2009 година како приоритетен проект ја најавуваше изградбата на овие два булевари. Булеварите се најдоа и во изборната програма во 2013 година. Каде се денес овие булевари? Сведоци сме дека овие проекти не се реализирани. Останаа само празни ветувања, останаа само манипулации кон струмичани. Господине Заев, дадениот збор е голема работа, а секој кој го реализира е чесен политичар. Заев, не спаѓате во оваа категорија. Господине Заев, на вашите зборови не може да и се верува, бидејќи во вашиот трет мандат ја изневерувате довербата на граѓаните која ви е дадена. Ви благодарам.